Evet, Makedonya'da olmaktan dolayı son derece mutluluk duyuyorum. Dost ve kardeş bir ülkedeyiz. Türkiye ile tarihi bağları olan güzel bir ülkedeyiz. Среќни сме и горди сме што сме гости во пријателска земја Република Македонија, кои што врските ни датираат уште од многу одамна и се чувствуваме прекрасно. Makedonya'nın Türk tarihi açısından gerçekten büyük önemi var. Burası Mustafa Kemal Atatürk'ün, bizim büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yetiştiği topraklar, aydınlanmacı fikirleri edindiği, eğitimini aldığı topraklar. Bu nedenle Makedonya'nın Türkiye tarihi açısından da büyük önemi var. Уште еднаш сакам да потенцирам дека од историски аспект Република Македонија како пријателска земја на Република Турција има посебно важност токму поради фактот што нашиот основач на модерна Република Турција Мустафа Кемал Ататурк е роден токму во Македонија и своето основно и средно образование, Војна академија, нели, како што знаете, студирал во Република Македонија. Bildiğiniz gibi Çankaya Belediyesi ile Center Belediyesi kardeş belediyeler ve Makedonya-Türk dostluğunu, kardeşliğini daha da pekiştirmek için biz de bu ziyareti gerçekleştiriyoruz ve aynı zamanda belediyelerimiz arasında teknik işbirliği ve proje işbirliğini de Sayın Başkan'la ele alıyoruz. Evet. Нашата општина Чанкаја е збратимена општина со општината Центар и поводот на работната посета денешна во Република Македонија е токму тоа, нашите пријателски односи да ги пренесеме во иднина и да соработуваме во различни аспекти за развој на двете пријателски општини. Ayrıca kardeş iki kent olmaktan dolayı ve Türk-Makedon dostluğunu pekiştirmek için, biliyorsunuz, bu sene Makedonya'nın bağımsızlığının 25. yılı ve biz de Makedonya'nın bağımsızlığının 25. yılında 8 Eylül'de Çankaya'da güzel bir parkımıza Makedonya Dostluk ve Kardeşlik Parkı adını vereceğiz. 8 септември, како што знаете, е 25 години од осамостојувањето на Република Македонија, а по тој повод, како збратимени општини со општина Центар, во општината Чанкаја свечено ќе дадеме во употреба градски парк, кој што ќе го именуваме Турско-македонски пријателски парк. Се надевам дека ќе биде добра прилика за одбележување на 25 годишнината од осамостојувањето на Република Македонија. Sayın Başkan'a tekrar bu güzel misafirperverliği için çok teşekkür ediyorum. Kendisini en kısa sürede Çankaya'ya bekliyorum. Уште еднаш изразувам срдечна благодарност на мојот колега, градоначалникот на општина Центар, за доброто гостопримство и свечено, еве, ја користам приликата во најкус период да не посетат и во општина Чанкаја.